Ти си за себе одговорна. Да, токму ти, драга моја. Ти си таа која е своја, која работела на себе и својата среќа, која дозволила да биде несреќна. Ти си таа на кого треба без чувство на срам да се заблагодариш за секој твој успех, за тоа што очите ти светат и за устните кои ти се насмеани. Ти си таа која вреди и вредноста не може да ти се измери, ниту на кантар, ниту со тоа дали си била фалена или плукана од некого. Оти жените кои ги знам, жените кои јас ги познавам, не се само жени карпи, ами се цели универзуми. Тие се почеток и крај на светот. Тие се силни во чекорот, тие се памуци во душите. Тие се успешни оти вложиле во себе. Тие се среќни оти направиле, сами направиле такви да бидат. И секој пат ме фаќа мачнина и желудецот ми се превртува, кога убоста и успехот на една жена се врзува за сѐ однадвор. Чунки доволно сме мудри за да знаеме како сами себе наплеки да се носиме. И никому товар, ниту обврска да бидеме. Чунки секоја од нас носи во себе убост и љубов за себе. И не бара штембил од никого со кој вредноста ќе ѝ се признае. И затоа главата угоре. Не само кога работите одат добро, ами и тогаш кога сѐ е појдено удолу. Оти секоја жена знае како сама од себе од кал да се извади и е од челик направена да може своите битки да ги тера. Затоа што секој пат тоа го правела. Затоа, ете затоа сама себе да се љубиш. Сама себе да си потпора и сама на себе фала да си кажеш. За тоа што си била, за тоа што си, за тоа што допрва ќе бидеш.